Од утре па се до недела и годинава по петти пат во Мариово во селото Манастир ќе се одржи аутдор фестивалот Мариово Offroad Experience. На овој фестивал најавено е да присуствуваат над 800 учесници од 20 држави. Како главна манифестација ќе биде планинскиот велосипедизам, за кого годинава се резервирани три рути, но ќе има и други екстремни спортови. Велосипедските тури се со должина од 40, 50 и 60 километри. За оваа година имаме како пета година и пет спорта ќе покриеме. Тоа се планински велосипедизам, планинско трчање, планинарење, аеробик и болдеринг за првпат оваа година во Мариово. Имаме воведена нова маунтин байк тура која што ќе посети нов регион од Мариово, нов простор, но повторно ќе помине низ Овичкиот мост. Првата МТБ-1 е на стартот е во селото Манастир, оди кон селото Бешиште, Градешница, Старавина, селото Зович и преку мостот на Градешка река се враќа повторно во селото Манастир. Втората тура МТБ-2 тргнува село Манастир, ги посетува селото Полчиште, Бешиште, Мелница, Витолиште, се приклучува на Мариовско-Мегленските средби во Манастирот Свети Илија и повторно завршуваат во селото Манастир. А третата тура МТБ-3 тргнува од село Манастир кон Расим Беговиот мост, после тоа селата Чаниште, Рапеш, Зович и повторно во село Манастир. Овој фестивал ќе биде отворен утре со почеток во 21 часот кога и се очекува да пристигнат првите гости. Во сабота во кампот кој ќе биде подигнат во селото Манастир, предвидено било да има и забава на отворено со двајца диџеи и еден бенд. Болдерингот, односно искачувањето на карпите без никаква опрема, ќе се одржало во околината на селото Манастир. А додека оние кои ќе се приклучиле на планинскиот маратон, ќе трчале од селото Манастир, низ планините до границата со Грција и повторно назад до селото Манастир. Во иднина очекуваме да прерасне во едно, од Мариово очекуваме да прерасне во едно место каде што ќе биде центар за аутдор спортови, кој што секој аутдор спорт што постои ќе може да се применува. Мариово Offroad Experience, односно последниот викенд во мај да биде само централниот собир, а преку сите останати викенди во годината да се има одредени аутдор активности. Во недела на 29-ти во Мариово ќе се одржи уште една културна манифестација Мариовско-Мегленски средби. Манифестацијата се одржува по 32-ти пат во манастирот Свети Илија кај селото Мелница. На средбите присуствуваат гости од цела Македонија, голем број културно-уметнички друштва, како и гости од соседна Грција, од Егејскиот дел на Македонија, од областа Меглен. Со овие средби се негува фолклорното наследство на регионите и на нив присуствуваат граѓани од Прилеп и од Македонија, локалното население, како и бројни учесници во богатата културно-уметничка програма. Целта и значењето на одржувањето на средбите е сближувањето на народите од двата региона, Мариово и Меглен, средба на лица кои што се иселиле од регионот, како и остварување на културна размена од пошироки рамки. Со ова на некој начин вршиме промоција на овај, реков, еколошки најчист и најненаселен крај во Македонија. Вршиме промоција на македонската традиција и култура од овај крај и цела Македонија, како и промоција на Прилеп и Мариово како центар на екстремни спортови преку аутдор фестивалот. Со овие манифестации Мариово се промовира како атрактивна туристичка дестинација за сите љубители на природата и екстремните спортови, но и како атрактивна дестинација за сите почитувачи на нашата традиција, култура и фолклор.